Рекреативна есенска прошетка низ живописните предели од селото Шашаварлија преку селото Калапетровци и искачување на Црн врв се организира утре од Штип. Ова е идеална шанса за сите љубители на природата, рекреативци и почетници, кои сакаат да уживаат во чистиот воздух и прекрасните есенски пејсажи. Прошетката ќе се одржи утре, ден сабота, со почеток од 9 часот наутро. Собирот е предвиден во селото Шашаварлија кај црквата и селската чешма, каде учесниците ќе ги остават возилата. Трасата започнува со возила до Шашаварлија, а потоа следи пешачење по маркирана патека до селото Калапетровци, каде ќе се прават кратки паузи. По паузите следува искачување на Црн врв, откаде сите ќе можат да уживаат во убавиот поглед. Прошетката е лесна и рекреативна, со вкупна должина од 13 километри и благо искачување од само 300 метри. За учесниците не е потребна посебна физичка подготовка, а се препорачуваат удобни обувки, 1 литар вода и повеќе слојна облека. Организаторите ги покануваат сите заинтересирани да се пријават и да уживаат во прекрасната природа.